Верниците од Виничкиот крај и соседните општини денеска имаа можност да се поклонат пред изнесените мошти на Свети Лука, кои се донесени од Цариград. На свечената литургија чиноначалствуваше господин Иларион, кој на верниците им го честита празникот на лекарите и апелираше за нивна поголема масовност во одбележувањето на овој ден. Светиот апостол Лука е роден во Антиохија, а според преданието на црквата и според историјата на црквата се вели дека неговите корени се од Македонија, па затоа и апостолот Павле, кога дојде во Филипи да проповеда, го поведе и Лука со него, за да проповеда меѓу македонците, односно да им благовести за Христа и за воскресението. Светиот апостол Лука изучи филозофијата, грчката митологија, а исто така и медицината, и не само што беше апостол Господов, беше и лекар, исто така тој и беше иконописец, како што се вели во црквата, тој е првиот кој што го основа иконописот и фрескоживописот во црквата Христова. Ја наслика Мајката Божја на три икони. Едно предание вели дека светиот апостол Лука прв ја наслика Мајката Божја, а пак второ предание вели еден од мудреците кои што дојдоа во Витлеемската пештера да му се поклонат на Богомладенецот. Светиот апостол Лука исто така ги наслика и апостолите Петар и Павле. Со апостолот Павле отиде во Антиохија на проповед, замина во Рим, дојде во Македонија, проповедаше и по смртта на апостолот Павле, маченичка смрт, кој што пострада за Христа во Рим, апостолот Лука се врати во Македонија, за да ја дооснова црквата Христова, да ја утврди, хиротониса епископи и свештеници, за да продолжи да живее и да дејствува црквата Христова. Православниот црковен храм Свети Лука засега е единствен кој го носи името на светецот и заштитник Лука.